Почитувани припадници на армијата, наближува крајот на 2020 година, година во која бевме сведоци на настани кои имаат влијание на нашиот живот, здравје и просперитет. Се соочивме со невидлив непријател, кој за жал влезе во нашето секојдневие и удри силно по нашето здравје и здравјето на нашите граѓани. Со нашата способност и искуство за брза адаптација на ситуацијата, со гордост можам да истакнам дека успеавме заедно да бидеме на висина на задачата и да застанеме во поддршка на националниот безбедносен систем во борба со пандемијата. За жал, многу наши граѓани не успеаа да го победат вирусот, меѓу кои и наши припадници, активни, но и пензионирани, кои доскоро беа дел од нас, за што сакам да искажам искрено сочувство до нивните најблиски. Војници, старешини и цивилни лица, оваа година ќе ја паметиме и како година во која станавме полноправна членка на НАТО. Остварена е целта за која упорно и несебично работевме повеќе од 25 години. Сите заедно многу направивме, но имаме уште многу да направиме во процесот на нашата целосна трансформација, сега како НАТО членка. Ви заблагодарувам за вашиот искрен придонес кон развојот на армијата. Вам и на вашите семејства ви посакувам добро здравје, благосостојба и просперитет во новата 2021 година.